Ајварот го чува и калајџиството во Делчевско. Додека се калајџисуваат тавите за правење ајвар, ке има работа и 57 годишниот Јовано Делчевски град. Тој е еден од редките калајџи кои го чуваат овој занает во земјава. И работам како калајџиловше дете. А го научи занаето татко ми. Додека се прави ајвар, сите доносуваат за тавите да се прават. Тоа ќе има и калајџи. Ќе има калајџи, постоа нема калајџи. Додека ги калајџисуваше котлите на саджакот, Јован ни раскажа дека е технолошки вишок, а овој занает му го исполнува времето, но и му носи каков таков приход. Само да има колку за живјачка. Да. Калајот од кај го наоѓаш? Од кај магазините. Од Бугарија или од Делчево? Во минатото делчевци користеле бакарни садови за готвење, казани, тави, котли, но денес редко кој користи вакви садови, па оттаму и умирањето на занаетот. Калајџи има во Свети Николе, во Делчево има исто, и во нашето село, тука село град. Го оставивме калајџијата Јован да ги доврши двата котли. Додека едниот светнуваше од калајот, тој ни рече дека со нив завршува и неговата годишна сезона на калајџисување. До наредниот ајвар, калајџиството во Делчевско ке мирува.